To glava prva za Kan Vramovski. Дојде во зимскиот преоден рок, беше и е стандарден играч на Варда. Денеска мечот го започна од купата, а ке го игра целото второ полувреме. Гачевски. Манев. Мицевски. Повторно Манев. Добро решение на Манев. Полевски, Битанг, Брдаровски, прекрасен центар шут, Колевски, еве сега шанса Цветановски, Цветановски, собиде се сам да направи и на крајот еден спрема еден Мицевски. Убаво асистираше Цветановски, а Мицевски израмнува на еден спрема еден, шести негов гол сезонава. 50-та минута, Вардар 1, Работнички 1. Вардар и во првиот дел имаше доста шанси, имаше можности. Еве го тој момент, уште еднаш Цветановски тука еден соло пробив и на крајот реализација на Мицевски. Одново проблеми за